честа. Пишува нешто да се учи, треба да се врати дури во 5. Убав денот, просечно било, барам да најдам мир. Се враќам дома, гужва, гости, немам нели за нив. О, има ли забава, забава? О, одамна музика, музика. Многу креативност, оригиналност и вложен труд, потпомогнато од родителите, а изведено од дечињата. Вчера во Тетово се случуваше една поинаква приредба по повод крајот на учебната година. Родителите и роднините на ученици во второ одделение од Основното училиште „Братство Миѓени“ од Тетово имаа можност да присуствуваат на несекојдневен настан, насловен како „Малите пчелки пеат“. Секое дете настапуваше со комплетна сценографија и костим на песна од омилениот пејач или пејачка. Добре дојдовте на денешната завршна, малку необична приредба, во која што малите пчелки ќе ви се представат со нивните најомилени песни во автентични облеки од спотовите кои што ги одбраа. Уште од минатата година почувствував дека кај учениците има голема желба за пеење и еве заеднички со родителите овозможивме еден момент за кратко да се почувствуваат како ѕвезди и да бидат дел од сцената, па можеби еден ден некој од нив ќе стане и ѕвезда. Очи се ве, таму ти ќе најдеш се. Ајде, предај се до крај, за ново раѓање со мене. О, отвори душа, признај што сме сега јас и ти. Пола мое во тебе, а пола твое спи во мене. Дека одделенската наставничка Даниела Апостоловска обрнала внимание на најситниот детал, можеше да се забележи уште од самото влегување во холот на училишната зграда, соодветно осветлување, озвучување, проекција на видеобим на секој спот, декорација со балони и маскоти пчелки. Освен ова, секое дете соодветно на неговата изведба имаше и соодветен костим, статисти на сцена и специјални ефекти. Без разлика на афинитетите, секое дете се потруди за својот настап пред многобројната публика која не штедеше на громогласни аплаудирања. Некој пееше забавно, некој народно, некој пленеше со имитацијата, некој со гласот, ама сите покажаа дека работеле вредно како пчелки. It's my life, now or never. I don't live forever. I don't live forever. Секако, на крајот на завршната приредба, одделенската наставничка на секое дете му го врачи свидетелството за успешно завршена учебна година. Родителите, роднините, учениците ја напуштија училишната зграда со многу позитивни впечатоци и многу елан до следното видување на почетокот на новата учебна година во септември. Снимениот материјал од вчерашната завршна приредба на второодделенците од Основното училиште „Братство Миѓени“ од Тетово во целост ќе можете да го гледате во детската емисија „Тути Кидс“ на програмата на Телевизија КИС, премиерно во недела во 11 часот и 15 минути.